Министерството за локална самоуправа покрај што годишно обезбедува 7,5 милиони евра за поддршка на регионалниот развој, со помош на швајцарската влада обезбедивме дополнителни 1 200 000 швајцарски франци за поддршка на општините во нивните проекти. Особено сум задоволен што ова игралиште е токму избрано од страна на граѓаните преку форумите кои што се одржале во Карпош и на други места во Македонија и граѓаните на прво место го избрале токму да изградбата на ова игралиште. Апелирам до сите градоначалници при изработка на буџетите, особено за наредната година, да водат сметка за потребите и интересите на граѓаните и нивните потреби да бидат прво место кога се планираат средства за изградба на вакви проекти. Особено сум задоволен што покрај нашата поддршка и швајцарците донираа средства, односно обезбеди средства минимално што недостасуваа и општина Карпош и во Скопје мислам дека ова е првото инклузивно игралиште за деца кое што ќе може да го користат и децата со посебни потреби, што особено сум задоволен. Можете да ги видите играчките, апелирам до сите и повозрасни деца и родители да водат сметка да не се оштетуваат, односно да се користат овие реквизити тука за намената за која што се поставени, да не се злоупотребуваат и оштетуваат, бидејќи навистина и се вложени средства, меѓутоа ова игралиште нема да го користат само жителите на општина Карпош, туку ќе го користат жителите на цело Скопје, затоа што навистина е уникатно игралиште и ќе биде во интерес на сите.